Соочувајќи се со непредвидлива иднина на американскиот пазар, Genesis се сврте кон Европа. Корејската премиум марка, присутна од 2021-та само во Германија, Велика Британија и Швајцарија, ќе ја прошири својата продажна мрежа уште во четири други држави. Првите испораки се очекуваат идната година, а се најави освојување и на други нови пазари. Оценувајќи го овој чекор како клучен момент за Genesis, раководството на марката вели дека тој најавува консолидација на присутноста и долгорочниот ангажман и претставува почеток на нова фаза на урамнотежен и стратешки раст. Понудата која пристигнува ќе биде во потполност електрична и составена од кросоверите GV60 и GV70 и лимузината G80. Genesis во Америка лани продаде 75.000 автомобили, а во Европа помалку од 3000.